Тетовци се соочуваат со недостиг на вода. 6 часа дневно, секој ден. Рестрикциите се од 1 до 5 по полноќ и од 17 до 19 часот. Во одделни реони вода немаат поголем дел од денот. Минатата недела се пожалија жителите на Мала Речица. Секојдневно поплаки доаѓаат и од жителите на Колтук, Двабрез, Адреновец. Вода имаат по половина час, често ни толку. Вода нема нигдека, ни у центар, ни горе, Старовград па Тетово. Како се снаоѓате? Никако. По комшии, ако дојде кај комшијата вода, ќе наполниме, ако не дојде, седимо без вода. Купуемо вода. Ма нити вода, нити работа нема, треба да се работи. Каква е состојбата со водоснабдување во градот? Отчајна. Отчајна. И дури безобразна. Сметке доаѓа, плаќамо, вода нема. Нема, ова навистина не е А сметке, ни ѓубре иде, ни вода. За ѓубре би дал паре, одма. Ама за вода, чисто из принципа не сакам да платам. Овја, што знам, судски органи, овја, по некоја фирма, по некого праве. И он извршители иде. Каква е состојбата со водоснабдување во градот? О, никаква. Никаква не е состојба. Од каде живеете? Во Речица. Ни доаѓа сабајле 1 сат и поручок вечер во 7 сат до 7:20 имаме вода. Вода немаме ни за да сопереме машина, да пуштиме, никако. Каде живеете? Стамбена. Кај мене е добро, ти кажам. Па не знам на друго место како е. Имате редовно вода? Редовно вода. Сега по пола сат, сат некош нема, ама добро, пошто седим на плоштад овде и имам вода. Од Тетовски водовод велат дека издашноста на изворите е намалена на само 140 литри во секунда. Недоволно ниту за основните потреби. Во функција се и бунарите кај Етко, Жена парк, кај болница и во центарот на градот. Од нив доаѓаат по 70 литри дополнително во секунда. Вклучени се постојано, но состојбата само се ублажува. Решението и натаму е во изградбата на веќе започнатиот водовод, кој, за жал, иако најавен дека ќе